Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се вади потврда за користење на додаток за образование. Корисниците на правото за додаток за образование во месно надлежниот центар за социјална работа можат да обезбедат потврда дека се корисници на правото на додаток на образование. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса. И во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Пронајди услуга“. Под менито ја бираме опцијата „Нега и социјална помош“, а потоа одиме во следното подмени „Детска заштита“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Потврда за користење на додаток за образование“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазик започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронска услуга. По вчитувањето на нашите податоци, следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“.